Прашањето кое долго време се поставуваше конечно доби одговор. Со усвојувањето на новата царинска политика, сега е познато како автомобилската индустрија во Велика Британија ќе продолжи после Брекзит. Но одговорот нема да им се допадне на милиони Британци, бидејќи во иднина ќе плаќаат по 10% царина за автомобилите увезени од Европската Унија. Таа, според новите прописи, ќе се применува од 1 јануари 2021 година и ќе важи се додека не се потпише договор за слободна трговија. Во моментов Британија се стреми да обезбеди 80% од својата надворешна трговија да биде покриена со вакви договори. До тогаш царина ќе се плаќа на многу производи, но не и на деловите и репроматеријалите што се користат во автомобилската индустрија на островот. Тоа значи дека истовремено со поскапувањето на увозите се очекува домашните автомобили да поевтинат. Властите тврдат дека со ваквиот начин на тарифирање ќе се заштити и ќе се помогне на индустријата, иако се очекува Европа да реагира со реципрочни мерки.